5 ноември беше денот посветен на младите на COP26, конференцијата на Обединетите нации за климатски промени. Шумските пожари, нелегалната сеча и природните катастрофи го уништуваат нашето шумско богатство и го потикнуваат глобалното затоплување. Дознајте повеќе за филмот «Танц во хаосот», кој зборува за дискриминацијата што ја доживува ромската заедница во нашето општество. Здраво, јас сум Гоше, а ова е новата епизода на Шорткат. Следете не. Во рамки на конференцијата за климатски промени на Обединетите нации COP26, 5 ноември беше посветен на младите. Од Сдруженијето Go Green вела дека младите се директно засегнати од климатската криза. Затоа е многу важно тие да бидат вклучени во донесувањето на одлуките кои ќе влијат врз нивните животи. За жал, кај нас младите беа исклучени од процесот на донесување на овие одлуки. На COP26 повеќе од 40 земји се согласија постепено да го прекинат производството на електрична енергија од јаглен. Поголемите економии ќе мора да го направат овој прекин и транзиција во следната деценија, додека помалите земји имаат обврска да го запрат производството во 2040-тите години. Македонија уште пред COP26 се заложи дека ќе запре со користењето на јагленот. Постепеното затворање на рек Битола е предвидено да се случи до крајот на грејната сезона 2039-2040 година. Продолжуваме со фокусот на климатските промени и глобалното затоплување. Шумските пожари, нелегалната сеча и природните катастрофи го уништуваат нашето шумско богатство и на тој начин негативно влијат врз глобалното затоплување. Само дрвјата ги абсорбираат штетните емисии на стакленички гасови, што значи дека намалувањето на бројот на дрвја го потикнува глобалното затоплување. Повеќе детали за штетните последици од уништувањето на шумскиот фонд можете да дознаете од следниот прилог. Околу 10.000 хектари шума изгореа во катастрофалните пожари што ја зафатија земјава во текот на изминатото лето. Материјалната штета од над 31 милион евра е само дел од негативните последици што произлегува од ваквите пожари. Сепак, уништувањето на шумите не е единствено од пожари. Во земјава, шумскиот фонд страда и од бесправната сеча и од природните непогоди. Од Центарот за европски стратегии Евротинк, во нивното истражување на моделите за организиран криминал од бесправната сеча на дрвја, утврдиле дека шумското богатство во континуитет се уништува. Според некои податоци за кои ние дојдовме преку Global Forest Watch, од 2001 година до денеска се уништени околу 38.600 хектари шума, што е намалување за околу 5% од вкупното шумско богатство во државата. Според Државниот завод за статистика, од 2010 година, штетите во шумите предизвикани од бесправната сеча во земјава изнесуваат 245.118 метри кубни. Последниот попис на Националниот шумски фонд во земјава бил направен во 1979 година. Покрај опасноста од глобалното затоплување, уништувањето на шумите предизвикува загадување на околината, ерозии, поплави, свлечишта, уништување на природните ресурси, штети на економскиот систем, но и го подкопува владењето на правото во земјава. Декларативно и институциите и граѓаните се загрижени во однос на состојбата со шумите и како тоа влие на климатските промени, се повеќе и повеќе. И ако би рекол дека пред неколку години може би немаше толкова свесност за самите климатски промени и уделот на човекот во однос на нив, мислам дека се повеќе добиваме свесност. Тој додава дека институциите се соочуваат со ограничени капацитети, со проблеми во некоординацијата помеѓу властите на локално и централно ниво, а често пати се и жртви на политички и финансиски мотиви. Во функција на заштита на шумите низ целиот свет, на конференцијата за климатски промени COP26 во Глазгов, повеќе од 100 светски лидери се согласија до 2030 година да го спречат уништувањето на шумите во нивните земји. Северна Македонија е едно од потписничките на договорот во Глазгов, со што земјава се обврзува да го спречи уништувањето на шумите на својата територија. Димитар Николовски од Евротинк го поздравува договорот на светските лидери постигнат на COP26 и преземената обврска од земјава. Меѓутоа, мораме да
да бидеме свесни дека само лидерите кога се согласуваат на такви акции не значи ништо без огромна поддршка од граѓанството и огромна активност посебно од цивилното општество. Значи мораме да се свртиме на тој дел за да правиме уште поголеми притисоци особено на спрегите помеѓу големите бизнеси и владите. Тој посочува дека е неопходно во најскоро време да се спроведе попис на дрвниот фонд во земјава. Покрај ова, бесправната сеча на дрвја треба да се спречи, бидејќи дрвократците ги сечат дрвјата од корен, со што им се оневозможува на дрвјата да се регенерираат. Уништувањето на шумите води кон намален број на дрвја, а со тоа и намалена можност за апсорбција на растечките емисии на стакленички гасови. Ова пак доведува до зголемување на просечните температури на воздухот, што пак води и кон пораст на топлотните бранови во летните месеци. Токму во екот на еден ваков топлотен бран летово, поради сушното време, високите температури и силниот ветер, во Источна Македонија изгореа илјадници хектари шума за само неколку дена. Инаку, секој млад човек може да придонесе кон обнова на шумскиот фонд. Подржи ги акциите за пошумување кои се организираат во земјава. Посади дрвца кои за неколку години може да израснат во дрвја со кои ќе се гордееш целиот живот. На 4 ноември на Универзитетот на Југоисточна Европа беше отворен центарот за едни вештини Skills Next. Главните столбови на овој центар се обезбедување на флексибилни форми на обука за справување со промените кои доаѓаат во традиционалните индустрии и ширење на знаење и информации за специфични технологии во Северна Македонија. Воведно обраќање имаше амбасадорката на Обединетото кралство во Скопје, Рейчел Галовеј. What I'm hoping this center here will do is start to nurture the objectives of sustainable construction methods, starting from the use of business information modeling, which has been proven to reduce waste. Allow for optimization of lean construction techniques, through to the use of technology to predict and plan energy use, to practical skills in working with energy efficiency and creation of green energy. Инаку, Skills Next е трет проект од ваков карактер кој Универзитетот на Југоисточна Европа го спроведува за обука на млади по правната клиника Pro Bono и младинскиот ресурсен центар iCan во Гостивар. Проектот е подржан од Британската амбасада, Програмата за развој на Обединетите нации UNDP, Фондот за иновации и технолошки развој и Универзитетот на Југоисточна Европа. Почна сезоната на опасно живење во македонските градови поради високото ниво на загадување на воздухот. Трајно решение на загадувањето се уште нема. Европската комисија во последниот извештај за реформскиот напредок на Северна Македонија за годинава јасно потенцираше дека земјава треба да го зголеми износот на финансиите и на локално и на национално ниво за да се намали аерозагадувањето. Од невладината организација Екосвест посочува дека на земјава е необходно формирање на фонд за животна средина, идеја што тие како организација ја предложија на неколку наврати изминатиот период. Инаку, владата Есенва најави формирање на зелен фонд за борба против аерозагадување и климатски промени во вредност од 36,3 милиони долари. За крај на емисијата пренесуваме детали за филмот Танц во хаосот, кој зборува за дискриминацијата што ја доживува ромската заедница во нашето општество. Додека општеството ги угнетува и дискриминира ромите, тие цврсто стојат и се борат за своите права. Целта на филмот е да ги подржи младите луѓе да бидат дел од решението на проблемите преку иницирање промени. Во филмот се отсликува животот на ромите во нашата земја, прикажувајќи го однесувањето на другите кон нив. Приказната на филмот ја отсликува социјалната и институционалната дискриминација кон ромите и нивната секојдневна борба за еднаквост. Тоа е се за денеска. Пишете ни што мислите за последиците од изгорените шуми или за третманот на ромите. Во меѓувреме, информирајте се преку рубриката за млади ЦТРЛЗ на вебсајтот на meta.mk. Чао, чао!